Дарио, честитки за победата, нов твој триумф на трката од 21 километар на полумаратонот на Охрид Трчат со рекорд на патеката и подобро време од минатата година за нешто повеќе од една минута. Како се чувствуваш, кои се твоите први импресии? Ти благодарам многу на честитките. Пред се сакам да се заблагодарам на цел Охрид, на Охрид Трчат организацијата, на нашиот прекрасен градоначалник Мецаков за оваа прекрасна манифестација што ни овозможија да денеска повторно да се покажеме во најдобро светло во најубавиот град во нашата држава, тоа е нашиот град Охрид. Чест и задоволство ми е што бев тука денеска од овој настан, поради тоа што минатата година ја трчав малку со резерва оваа трка, но сепак охриѓани беа последните луѓе кои што ме испратија на подготовки на Олимписки игри. Затоа оваа трка ја посветувам за нив и им возвраќам љубов за минатата година што сите ме испратија на Олимписки игри. Можам да кажам дека, како и секогаш, условите се прекрасни, имаме прекрасна клима за трчање, патеката не е баш лесна, но тоа е тоа што ни треба, атлетика е спорт на перформанс, и токму оваа патека е таа која што ти дозволува да го тестираш својот перформанс. Презадоволен сум што сум во ваква форма, во ова време, во овој период пред да ми започнат подготовките. Сакам да кажам исто така дека покасно од Тирана заминувам на планина, на Фонт Ромеу, таму ќе се припремам 20 дена и ќе се припремам, односно тие ќе ми бидат првиот дел од подготовките за светско првенство кој ќе се одржи во Токио. Така да мојата цел ќе биде висок пласман во Токио и Македонија да гледа вистински врвен спортист. Ти благодарам и многу успех во Токио. Благодарам и на вас.